Без многу дискусии и образложенија, со усвојување на сите точки од дневниот ред, помина денешната седница на Советот на општина Гостивар. Најмногу одлуки беа донесени од сферата на урбанизмот, односно легализација на бесправно изградени објекти. Десетина од нив опфаќаат донесување на урбанистичко-планска документација за џамии низ селата на гостиварска територија, и тоа Речане, Равен, Вруток, Ѓоновица, Србиново, Беловиште и други. Се изгласаа и 15-тина одлуки за легализирање на објекти во приватна сопственост. Советот усвои и измена и дополнување на годишната програма на ЈП за паркинг и зеленило и финансиски извештај на претпријатието. Ndërmarrja Parking dhe Gjelbrim, Gostivar, përveç aktiviteteve të parapara. Управниот одбор на претпријатието донесе одлука за изменување и дополнување на програмата, од причина што освен претходно зацртаните работи и проекти, во текот на оваа година сме реализирале и дополнителни инвестиции, градење нови зелени површини низ селата и нивно одржување. Советниците ја поддржаа и прераспределбата на средствата во буџетот на општина Гостивар. Мнозинството не гласаше за предлогот на Насир Муслиу од ДУИ на дневен ред да се стави и предлог одлука МВР повеќе да не го користи објектот на декогашната општина Чегране како полициска станица.